Кена. Почитуван еврокомисар Хан, почитуван шеф на делегацијата на Европската комисија во Република Македонија Касандра Жбогар, почитувани министри, членови на кабинетот на еврокомисарот, почитувани представници на медиумите. Дозволете ми на почетокот да го поздравам еврокомисарот за добрососедска политика и проширување на Европската унија, Јоханес Хан, како секогаш добре дојден гостин и пријател на Република Македонија. Ова посета доаѓа во момент кога ние овде во Република Македонија се наоѓаме во клучна фаза кога правиме проценка на исполнетото од нашиот реформски акцијски план 369. Тоа е нашиот патоказ и нашата брза трака кон почетокот на пристапните преговори. Немаше никакво сомнение откако граѓаните на Македонија ја искажаа својата волја на последните парламентарни избори и кога во собранието се создаде парламентарното мнозинство, дека првите приоритети на надворешната политика на новоизбраната влада ќе бидат одмрзнување на процесите од нашите стратешки аспирации, членството во НАТО и Европската унија, заедно со добрососедската политика. Владата има цврста определба за унапредување на политичката состојба во Република Македонија и е целосно посветена на сите реформски процеси за демократската обнова на општеството. Во делот на изборите, владата ги прифати и спроведе препораките на ОПСЕ ОДИХР и Венецијанската комисија за поддршка на Државната изборна комисија. Организиравме и спроведовме демократски, фер и професионални локални избори со одобрување на меѓународните наблюдувачи. Во целосна соработка со Собранието на Република Македонија, владата се фокусираше на враќање на демократскиот амбиент и политички диалог во општеството и институциите, преку соработка со сите парламентарни партии и особено со опозицијата. Владата во голема мера постигна соработка и кохабитација со институцијата председател на Република Македонија. За оваа влада, граѓанското општество е рамноправен партнер и коректор на нејзините одлуки. И токму затоа наскоро ќе ја комплетираме институционалната рамка за функционална соработка со граѓанските здруженија. Реформите предвидени со планот 369 во медиумската сфера трајно ќе го ослободат медиумскиот простор од било каква институционални или персонални влијанија, вклучително и од финансиската зависност. Владата го прекина комерцијалното рекламирање во медиумите. Предстои создавање законски услови за независност, зајакнување и целосна професионализација на јавниот радиодифузен сервис и на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Во делот на реформата на правосудството се формираше Совет за реформа на правосудниот сектор, надлежен да ги координира и следи реформите во правосудниот сектор. Инклузивни работни групи подготвија, а владата го пушти во собраниска постапка пакет од закони со кои се укинува Советот за утврдување на факти согласно препораките на ПРИБЕ и предлог законот за изменување и дополнување на законот за заштита на сведоци. Исто така, работна група подготви предлог на закон за изменување и дополнување на законот за заштита на укажувачите. До крајот на овој месец ќе биде усвоена стратегијата за реформа на правосудниот сектор 2017-2022 со акцијски план согласно препораките на Европската комисија. Завршницата на интензивната фаза на овие реформи е предвидена до крајот на оваа година. Капацитетите на народниот правобранител беа зајакнати со одобрени нови вработувања во канцеларијата на Омбудсманот до крајот на годината. Во делот на реформите на разузнавачките и безбедносните служби, МВР спроведе интензивни консултации за моделот за реформа на разузнавачкиот и безбедносниот систем. Се основаше работна група
за надзор над работата на Управата за безбедност и контраразузнавање и на Агенцијата за разузнавање и за надзор над примената на мерките за следење на комуникациите. Го формиравме Националниот комитет за спречување на насилен екстремизам и борба против тероризам, чија работа ќе даде резултати многу скоро. Почитувани, реформата во правосудството треба да отвори простор за вистинска независна судска власт, која ќе го искорени криминалот и корупцијата и на граѓаните ќе им ја врати вербата дека правдата во Македонија е возможна. Со сеопфатна реформа на безбедносните и разузнавачките служби, низ отворена експертска и јавна дискусија, до крајот на годината ќе биде усвоен пакет од закони неопходни за реформа на системот за следење на комуникациите, како и за воспоставување на дворечен механизам за негова контрола. Основна цел ќе биде да воведеме демократска контрола на разузнавачките служби, нивно законско работење и целосна заштита на граѓанските и човековите права, што ќе ја врати јавната доверба во институциите. Превземени се активности за целосна деполитизација и професионализација на администрацијата и за градење на квалитетна и сервисно ориентирана јавна служба. Напоменувам, ова се само врвни приоритети. Другите реформи течат континуирано. Почитувани, домашните реформски иницијативи и активности во надворешната политика никогаш не биле подинамични. Интензивно работиме на подобрување на односите со сите наши соседи, вклучувајќи и Грција, со која забрзано и заеднички работиме на решавање на проблемот. Затоа очекуваме со право Република Македонија да стане дел од стратегијата за проширување на Европската Унија, најавена да биде соопштена во февруари наредната година. Очекуваме да добиеме чиста препорака за влез во Европската Унија и датум за предпристапни преговори на Европската Унија со Република Македонија. Ние ќе испорачеме резултати, затоа што овие реформи пред се за наше добро, но во исто време очекуваме нивно соодветно вреднување од европските институции. Време е во многу блиска иднина да се направи неопходен исчекор и Република Македонија целосно да биде извлечена од долгогодишната криза и со европскиот ветер во грбот, да ја заокружи својата визија за модерна, економски напредна и респектирана држава. Заеднички Република Македонија, државите од регионот и Европската Унија да го зграбиме моментот за доброто на сите граѓани. Благодарам. Much, Prime Minister, Ministers, ladies and gentlemen. First of all, thank you for once again receiving us. I was asked ahead of this visit why I'm coming to Skopje, what's the reason for it. Because, as you know, usually in the past it was due to some emergency needs. But I said, look, we have achieved a lot, and I don't want to give the impression that Brussels and myself is no longer quasi looking at your country, and we are not, so to say, any longer focused on the development here in Skopje. It's quite the opposite. And may I say, I feel my personal mission only accomplished if we are able really to start negotiations. So that's why I think we have already reached a lot, but now it's important, maybe not only the last mile, it's maybe still probably a half marathon, not a real total marathon, but a half marathon. So something has to be done, and I'm very happy to hear all the different projects and aims you have in order to achieve what is necessary in order to allow us to come forward with a positive recommendation. You know, I'm together with my team very much dedicated to this, and we would like to have it early next year in order to allow, so to say, the next step. And our aim definitely is only to come forward with a recommendation if we have more assurance than it was the case in the past that this is positively responded by our member states. And may I say, exactly 1 week ago, we had in Brussels a very good meeting between all the foreign ministers of the European Union, your foreign minister and your deputy prime minister Osmani, and I think
two colleagues can confirm it was a very positive climate. The people, the other member states were very responsive, and I think the situation now is really on good track, but of course some homework needs to be done, and you have rightly referred to it, Prime Minister. It's about the judiciary reform, the reform of the intelligence service, and of course the public administration reform, where we need concrete results, not only announcements by the end of the year. I was reassured that there is an agenda in the Parliament to achieve all these goals, but for that, of course, it's also important that the opposition plays its role and is, so to say, responsible enough. I'm, as you know, long enough in politics. I'm not really naive. I try to keep a little bit of naivety in order to move things forward. But if it's about a national goal and the European perspective, the Euro-Atlantic perspective of your country is, so to say, a national goal expressed several times by all key players, supported by 75–80% of the population. So it's obvious that this can only be achieved if everybody is pulling at the same string into the same direction. And therefore I urge in particular the opposition, all opposition parties, to play their role. Of course, the part of the opposition is to be critical, but in that particular case I ask additionally to be constructive critically, in order to achieve all the deadlines and dates which we have agreed in order to make the necessary progress. Finally, what is important, what I would like to stress is I acknowledge that there are changes in the country, changes which are probably necessary due to the changed political landscape. But on the other hand, I think you have made a huge progress in your development as a country, also as an example for the region. And by the way, thank you for all your support to the regional cooperation, which is absolutely needed in order to make progress for all the countries in the region. It's further important that all your activities, all your decisions are really based on merits. Merits when it comes to the personal qualification of people, but also merits when it is based on certain decisions we have to take. I really count on you. I think once again, together we have achieved a lot. I think we have several times proven to be very much committed as European Union to the European perspective of your country, and I have no doubts that this is achievable. And as you have heard, the President of the European Commission in September this year, all countries of the region have a European perspective. I think this has created a new dynamic. Based on this dynamic, we can count on the next presidency of the European Union, Bulgaria, with whom you have agreed very fast an agreement about good neighborly relations. And Bulgaria is very much committed to the integration of the West Balkan countries in the European Union. And later on, the country I know best, and may I say also the people there I know quite well, Austria will join Bulgaria, and be reassured they are equally committed to this European perspective. And after Austria, it's Romania. So I think it's a very, so to say, good momentum, positive moment, a window of opportunity, which is at least 1.5 years, and this moment we should use together. And then I think the people here, so to say, can get what they deserve, a clear European perspective. Thank you very much.